Добра ви вечер. Започнува уште едно Лото издание, нова можност за сите вас да станете добитник на нашата седумка, која што вечерва изнесува близу 15 милиони денари. Повторно се надеваме на седумка, како и на многу други останати добивки од нашите игри Лото и Џокер. А вечерва, драги мои, имаме и една ексклузива. Поточно во рамки на ова вечерашно Лото издание ќе имате можност да го проследите интервјуто со единствената Сузана Манчиќ. Но за тоа потоа, а сега ајде да започнеме со ова наше Лото издание. Најнапред да ги поздравиме трите прекрасни дами кои што ми прават друштво во среќното Лото студио. Добро вечер за вас. Претпоставувам дека сте расположени како и секогаш и дали е сѐ подготвено ќе ни соопшти вечерва нашата претседателка, госпоѓа Елена Тортевска, така. Кажи ми дали е сѐ во најдобар ред? Добро вечер, Маријана, добро вечер, наши почитувани гледачи. Нашата обврска е завршена, подготовките се завршени и сметам дека може да го започнеме и ова извлекување. Така, ти благодарам, Елена, многу. Можеме да започнеме со извлекувањето. Сѐ е подготвено, подгответе се и вие во својот дом. Ајде, за почеток да се информираме за уплатата и фондот на добивки. Вкупната уплата за вечерашното Лото издание изнесува 2 800 710 денари. Има одиграно 93 357 лото комбинации. Фондот на добивки е 1 400 355 денари и фондот за седумка над 14 900 000 денари. Сѐ е подготвено, топчињата може да паднат токму сега. Лото пријатели, ви посакувам многу среќа, да видиме какви сѐ добивки ќе ни донесат вечерашните лото броеви. Го имаме и првиот број, тоа е бројот 6. Ова вечерашно Лото издание го започнуваме со бројот 6. На ред е вториот лото број, да видиме како ќе продолжиме. Следниот извлечен број ќе го дознаеме за кратко. Заокружете го бројот 10. Го извлековме бројот 10, 6 па 10. Тоа се досегашните извлечени лото броеви, а ние продолжуваме понатаму, на ред е третиот број. Третиот лото број е бројот 11. Го извлековме бројот 11, 6, 10, 11. Ајде, на ред е четвртиот број. Четвртиот лото број е бројот 14. Го извлековме бројот 14. Веќе имаме добивки со четири погодоци, 35 четворки. 300 денари изнесува оваа добивка, тоа добро го знаете, но ако го извлечеме црвеното топче, тогаш ќе имаме удвојување на сумите на добивки од категоријата со четири, пет и шест погодоци. На ред е следниот број, заокружете го бројот 15. Го извлековме бројот 15. И овој број што ни донесе? Две петки сега за сега и многу добивки со четири погодоци. Ајде, продолжуваме понатаму, на ред е следниот број. Шестиот лото број е бројот 9. Го извлековме бројот 9 и овој број ни донесе многу добивки со четири и со пет погодоци. Сѐ уште немаме добивка со шест погодоци, а нам ни остана само уште еден број до крајот. И ова вечерашно лото извлекување ќе го завршиме со бројот 24. Последниот извлечен број е бројот 24 и овој број ни донесе една шестка и многу добивки со пет и со четири погодоци. Ова се среќните броеви: 6, 10, 11, 14, 15, 9 и бројот 24. Добитната комбинација за вечерашното коло гласи вака: 6, 9, 10, 11, 14, 15 и бројот 24. Можеме веднаш да го погледнеме неофицијалниот извештај. Што ни покажува извештајот, дека имаме една шестка вредна 294 197 денари. Честитки. Со пет погодоци имаме 71 добивка со вредност од 2762 денари и со четири погодоци имаме 1399 добивки со вредност од 300 денари. Во следното коло нашата седумка ќе изнесува над 15 милиони 200 илјади денари. Честитки од мене до сите оние кои што си освоија добивка вечерва, на останатите ќе им посакам повеќе среќа во некое наше следно коло. А сега, бидете внимателни и дознајте кои се седумте среќни броеви на единствената Сузана Манчиќ. Одиме со прилог. Драги гледачи, на мое огромно задоволство, денес со мене ја имаме најпознатата дама на среќата, единствената Сузана Манчиќ. Сузана, добре дојде во Македонија и ти благодарам за тоа што, еве, на ваков начин си дел од нашата Лото емисија. Drago mi je da sam tu. Nisam dugo bila u Makedoniji i dugo nisam bila u Skoplju. I gde baš na tebe da naletim? Да им откриеме на гледачите дека тука сме заедно на снимање на една емисија која ќе треба да започне да се емитува во етерот наскоро, нема да откриваме нормално, но затоа јас решив да ја искористам оваа прилика и да поразговарам со Сузана на тема Лото. To je bila sredina 80-ih godina i naravno bila velika Jugoslavija i ja nisam neki naročiti jugonostalgičar, ali bilo je veliko tržište. Tako da su uplate bile velike, fondovi su bili veliki i svakoga utorka dobijali smo glavnog dobitnika, srećnog dobitnika. Retkost je bila da nema te sedmice fatalne. Ja sam uvek igrala loto, to niko nije mogao da mi zabrani, naravno. Imala sam svoju kombinaciju gde su bila, eto, neki datumi, gde je obavezno bio broj 22, jer ja sam 22. u mesecu rođena, jeste, novembra. Onda, šta ja znam, bio broj 7, pa je bio broj 13 da razbijem maler, a ostalo poređajte kako vam se sviđa. А може ли сега да уплатиме лото ливче, односно да одиграте една ваша лото комбинација, па ние ќе го уплатиме подоцна, па можеби, ете, ќе имате среќа, па можеби оваа македонска лотарија ќе ви донесе вам некоја голема добивка. I to bi volela da vidim. Ајде, може. Кој број? Piši broj 1. 33. 33. Tako je. Eto, ostalo rasporedi sama. А дали сте оствариле некоја добивка? Jesam, jesam. I jednom prilikom krenuli su moji brojevi. Moje brojeve je znao i čovek koji je radio za bubnjem. I prvi broj, ha, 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 drugi broj, treći broj, četvrti. Meni već počelo da se vrti u glavi. Peti broj nisam dobila, da sam dobila, ja mislim da bi pala u nesvest. Ali stvarno. Ова се броевите кои што ги одигра Сузана и Сузана, како за крај, еве некоја порака до сите лото играчи. Pa, ako ne igrate loto, nema šanse da dobijete. Prema tome, vi vidite šta ćete. Така е, кој игра, тој и добива. Ти благодарам многу за одвоеното време. Hvala ti lepo. Така е, ако не играте лото, нема шанси да добиете. И благодарам на Сузана за одвоеното време и за разговорот со неа. Па можете вие слободно да ги играте тие среќни броеви кои што ги уплати Сузана. А сега, драги мои, пред да почнеме со нашата втора игра Џокер, сакам да споделам со вас една среќна вест. Ни доаѓа од Инстант лотаријата Фрути. Имаме добитничка на 50.000 денари. Драгана Станковиќ од Богданци си го освежи својот буџет со 50.000 денари токму од Инстант лозот Фрути. Добитниот лоз е купен во продажното место Маниксо во Скопје. Инаку ве потсетуваме дека Фрути ви нуди шанси да станете добитник на 400.000 денари, 15 главни премии од по 400.000 денари, како и многу други помали парични добивки од 50.000 денари, 30.000 денари и така натаму. Затоа не пропуштајте ја можноста да си освоите некоја фантастична премија токму од овој Инстант лоз Фрути. Честитки, се разбира, до оваа наша најнова среќна добитничка. Секако тука ни се оние останати инстант лозови од Инстант лотаријата на Државна лотарија. Да ве потсетам на инстант лозот Мега милионер, лоз кој што ви нуди можност да освоите 10 милиони денари. Станете мега милионер токму со овој инстант лоз. на Државна лотарија. Можете да освоите и 1 милион денари доколку го гребете инстант лозот Макси Златна рипка, како и инстант лозот Остров на скриеното богатство, а тука ни се и оние други инстанти кои што се дел од богатата понуда на инстант лотаријата, така што ете, пробајте си ја среќата, верувајте во среќата и бидете постојано во игра, затоа што само оној кој игра, тој и добива. Секако ве потсетувам и да ги заокружите воедно уплатите своите седум среќни броеви. Имате можност да станете добитник на најголемата премија во Македонија. Значи, вечерва нашата седумка изнесуваше близу 15 милиони денари, а со оглед на тоа што вечерва имавме освоено највисока добивка со шест погодоци, седумката останува да ја чекаме во некоја следна прилика. Веќе во следното коло нашата седумка ќе изнесува над 15 милиони 200 илјади денари. Па можете да ги заокружите своите седум среќни броеви и онлајн преку нашата веб страна loto.mk. А сега, пополека стигнавме до втората игра, Џокер. Сè е подготвено за Џокерот. Џокерот ви носи премија во износ од 1 милион денари, сума гарантирана од Државна лотарија. Одиме со краток џингл. Сè е подготвено за Џокерот. Можеме да се информираме за уплатата и фондот на добивки. Вкупната уплата за вечерашното 27-мо коло е 411.450 денари. А фондот на добивки е 205.725 денари и 1 милион денари изнесува премијата на Џокерот во овој период. Сè е подготвено, топчињата може да паднат токму сега. Лото пријатели, ви посакувам навистина многу среќа, да видиме какви сè добивки ќе ни донесе вечерва нашата Џокер игра. Првиот извлечен број е бројот 1. Вториот број е бројот 7. Третиот број е бројот 9. Четвртиот број е бројот 8. Претпоследниот џокер број е бројот 4. И последниот број на џокерот е бројот 1. 179841. 179841. Вака гласи нашата вечерашна џокер комбинација. Па можеме веднаш да го погледнеме неофицијалниот извештај. Што имаме вечерва? Имаме една петка, вредна 139.209 денари. Со четири погодоци имаме четири добивки со вредност од 6856 денари. Со три погодоци имаме 20 добивки со вредност од 1371 денар. Со два погодока имаме 250 добивки со вредност од 110 денари и со еден погодок имаме 2287 добивки со утешна вредност од 30 денари. И во следното коло нашата џокер премија ќе изнесува 1 милион денари, сума гарантирана од Државна лотарија. Честитки од мене до сите оние кои што си освоија добивка вечерва, на останатите ќе им посакам повеќе среќа во некое наше следно коло. Бидете постојано во игра, затоа што само оној кој игра, тој и добива. Се гледаме идниот пат. Довидување.